Триесетина илјади занаетчии, лекари, медицински сестри и техничари од Македонија и Албанија се очекува од септември да работат во Србија без никакви дополнителни документи, благодарение на иницијативата Отворен Балкан, пишуваат српските медиуми. Кој сака да оди, ќе треба да се регистрира преку интернет алатката Отворен Балкан ID во својата матична држава и ќе добие идентификациски број. Со него ќе може непречено да пристапи до пазарите на труд во сите три земји, а целта е постапката да биде иста во Србија, Македонија и во Албанија. Кога ќе е достапна оваа интернет алатка, за сега нема точна информација. Нашите аналитичари се скептични, велат оние способните веќе се отселија, а младите доправа уште повеќе ќе заминуваат, ама не во Србија или на Балканот. Огромен процент од квалитетниот кадар кој го има Македонија веќе е надвор. Поготово младите и поготово квалитетните кадри го напуштаат Балканот и заминуваат во западноевропските држави и преку океанот во Америка и во Канада, каде што работните услови, но не само и работните услови, туку и целокупната состојба во општествениот живот е драстично подобра него во Македонија и на Балканот. Прогнозите за излевање на работниците создаваат уште поголема паника, бидејќи во Македонија се дефицитарни хигиеничарите, продавачите, општите работници и келнерите. Земјава има најголема потреба од работници во преработувачката индустрија, трговијата на големо и мало, во објекти за сместување, сервисни дејности со храна и во административни дејности. Најмногу работници недостигаат во Скопје, Куманово, Тетово и Охрид.